Овој самит ги немаше тие вообичаени, пак во спортски жаргон, напад и одбрана. Ние сега имавме празен гол, чист пенал и заради ВМРО ДПМН, Левица и Демократски сојуз него шутиравме. Вака изјави премиерот Димитар Ковачевски во врска со самитот ЕУ Западен Балкан кој се одржа во средата во Брисел. Ковачевски увери дека по отворањето на поглавјата на разговори со Европската унија ќе се ангажираат сите капацитети и на опозицијата и на власта со цел земјата што поскоро да стане дел од Европската унија и да има придобивки од заедничкиот пазар. А со членството во Европската унија двојно ќе се зголемат платите бидејќи ќе се работи на пазар од пола милиарди, истакна премиерот. Пратениците имаат обврска без разлика од која политичка партија се, без разлика од која политичка провиненција се, лево, десно, центар, да донесат одлука за еднината на овие граѓани. Доста децата идеа више по Европска унија да работат. Ќе одат нашите инженери да работат у Макдоналдс. Не бива таа работа. Доја тука да си работат. Подпредсателот на ВМРО ДПМН вели дека младите сакаат да се заминат од земјата без разлика дали сме или не дел од Европската унија. Сите политички елити во Македонија, но има одговорност и Европската унија и не можеме еднострано да ги гледаме работите. И веројатно младата генерација, луѓето кои што сега се таму кај што ние бевме пред 20-тина години, многу појасно ги гледаат овие работи. И уште едно прашање кое што многу па и повеќе од претходното ме загрижува, е прашањето што 90% сметаат дека би се иселиле и вака и така. Што може да ја донесе Македонија во најлоша можна ситуација, тоа е членството во Европската унија се гледа како можност за полесно иселување од државата. Нешто што и се случи на Хрватска, во скоро време претходно на Бугарија, на Романија, на Полска се случуваше и така натак. Инаку, околу 69% од граѓаните сметат дека земјата не е подготвена за влез во ЕУ. Третина од испитаниците сметат дека најважно за членството во Унијата е почитувањето на европските стандарди. Но голем дел сметат дека исполнувањето на условите од страна на соседите е многу важно. Ова се резултатите од анкета во која беа фатени 1000 испитаници, а беше спроведена со поддршка на фондацијата Конрад Аденауер во соработка со Институтот за демократија Societas Civilis Skopje.